Полицискиот синдикат од владата очекувал повеќе пари за поголеми плати на полицајците. Нивното незадоволство се испорачува денес и е резултат на вчера објавените антикризни мерки од премиерот Зоран Заев. Овој пети сет мерки, буквално се сет мерки за кои ги нема опфатено вработените во полицијата, меѓутоа во разговори кои беа за време на самата седница на Социјално-економскиот совет и во неврзан разговор беше практично пренесено дека сѐ она што ќе се случува во наредниот период ќе биде во делот на завршување на сите овие сет мерки. И тоа сѐ она што се случува со на крајот на краиштата, земено во предвид вкупниот износ на парична сума која ги следува работниците во полицијата е недоволна за еден нормален живот во рамките на оваа држава. Честопати па и денес се повикуваат на изјавата на министерот Спасовски дека за безбедни граѓани треба да има задоволни полицајци. Значи ли дека сега безбедноста не е како што треба или таа би можела да биде подобра доколку синдикалните барања се прифатат? Па синдикалните барања со години овдека во Република Македонија не се прифаќаат, односно се заобиколуваат, се прават некои комбинации кои се на штета на самите граѓани и само едно ќе пренесам. Ја и на самиот дел на Социјално-економскиот совет пренесов, ако е така добро со сите овие сет мерки, односно со сѐ она што е опфатено во овој временски период и со полицијата, нема да имаме таков одлив на вработени од полицијата од државата, од Македонија. Полицискиот синдикат во Македонија е застапник на околу 12.300 полицајци во државата, а во моментов основната плата на полицајците е 18.500 денари.